Во обидите да се пронајде себе си во овие тешки времиња, Астон Мартин дојде до сулуда идеја да направи теренец што би го отсликувал духот на легендарниот Ламборгини LM002, кој одамна ќе отидеше во заборав да не беше толку единствен. Тој, во своето време, ни оддалеку не оствари некој комерцијален успех, но остана запаметен во историјата како еден од најоригиналните теренци. Токму тоа е поентата и на британската компанија, која сака да ја искористи механиката на сега веќе слабо продаваниот DBX и на неговата основа, но со сосема оригинална каросерија да го сврти вниманието на автомобилскиот свет кон себе. За тоа сепак ќе му треба и моќен агрегат кој компанијата го има, но сака да го испрати во пензија. Секако зборуваме за В12 машината која без ваков автомобил не би бил можен. Што ќе се изроди од идејата, никој не може да знае, но сите добро знаеме дека со еден ваков модел Астон Мартин наново би се запишал во автомобилската историја. Неофицијалните информации говорат за серија ограничена на 2500 скапи примероци, која единствено би била можна со V8 мотор од AMG, можеби и хибридно засилен, но тоа дефинитивно не би било она што треба.